Денеска сум среќен што означуваме почеток на градба на нов објект на детската градинка овде во Стајковци. Ова е еден од проектите кои го ветив пред граѓаните, а ќе биде од големо значење за нив. Нема повеќе да имаат потреба жителите да патуваат со километри за да ги однесат своите деца во градинките, бидејќи ја имаат во својата околина. Детската градинка ќе се протега на површина од 1230 квадратни метри, а ќе има шест занимални за деца од 2 до 6 години и една група јасли за деца до 2 години, со што ќе се отвори капацитет за вкупно 140 деца. Проектот ќе чини 30 милиони денара, средства од буџетот на општина Газибаба. Просторот ќе биде поделен на простории за деца, за стручен кадар и економски простории. Пристапот на објектот ќе се состои од три влезови, а ќе има и пристапна рампа за инвалидизирани лица. Новиот проект се очекува да биде изграден до крајот на октомври 2019 година. Општина Газибаба и понатаму ќе води сметка за најмладите. Продолжуваме со проширување на сместувачките капацитети во градинките. Најавувам, од 1 јануари стартува реконструкцијата на градинката Калинка, лоцирана во населба Железара. Со овој проект ќе се отворат места за плюс 60 деца, односно три нови занимални, каде ќе има и втора смена. Со средствата кои се обезбедени од Министерството за труд и социјална политика во висина од 3 милиона денара, занималните целосно ќе се реконструираат и опремат. Ќе се проширува и капацитетот на градинката Морковче, кој се наоѓа во Јурумлери. Ќе се доградува една занимална со средства од општината, а ќе се опреми со пари од Министерството за труд и социјална политика. Оваа просторија ќе обезбеди сместување за 20 деца. Со овие капитални инвестиции, кои во текот на оваа година ги работевме проектните документации, а ќе се реализираат во текот на 2019 година, го зголемуваме капацитетот во градинките за нови 220 деца. И не застануваме тука. Идните проекти на кои работиме се изградба на сосема нови градинки во населените места Трубарево, Сингелич, Керамидница и Инџиково, за кои во текот на 2019 година ќе започнеме постапка за подготовка за проектна документација. Целта е зголемување на капацитетот во детските градинки, а листата на чекање да станат минално. Нека ни е со среќа и уште многу вакви капитални објекти да градиме во наредниот период. Децата тоа го заслужуваат.